Dobar dan, dragi učenici. Ja sam nastavnik Ratko Krško. Pri osnovnom učilištu ovo dame selo Kukljuš, opština Strugac. Danas ke zborovome za štafetnoto trčenje kako atletska disciplina od самата атлетика. Штафетното трчење е групна дисциплина, каде што учениците со максимална можна брзина ја протечуваат својата делница и треба да извршат предавање и прямо предавање на штафетната палка во одреден простор. Резултатот на штафетното трчење зависи од сите 4 надпровачи. 4 пати под 100. Штафетната палка е обоена со забележлива боја, должината на штафетната палка е изнесена 30 см, а ово имат од 12 до 13 см. Штафетната трка може да се реализира во спринт, а може и на средни патеки. Најголемо влијание во техника на штафетното трчење треба да се посвети на правилно додавање и примање на палката. Измената на палката може да се изврши од горе надолу или од доле нагоре, во предходно обележен простор. Просторно предавање изнесува 20 метра, додека времетрајањето на измената на штафетната палка временски е краток. При стартот на штафетните трки важат истите правила и команди кои се применуваат за нискиот старт, со што палката може да ја допре и преминува стартната линија, додека палецот и показалецот не смеат да допрат стартната линија. Промена на штафетната палка се врши во зона од 20 метри, обележена за самата патка, а палката да биде примена пред зоната или после зоната за прямо предавање. Надпреварачите ќе бидат дисквалификувани. Ако на тркач му се испадне палката, исто така тимот ќе биде дисквалификуван. Штафетната палка се држи на предниот крај. Современата техника на прямо предавање на палката е она која што палката се пренесува од стартот до целта со најмалку потрошено време без запирање, тоа со превојки од рака во рака. Ученикот кој треба да ја приме палката е во висок старт и стои пред стартната линија, што го значува пред просторот од 10 метра. Предавањето и примањето на штафетната палка се извршува со извик од об. Предавачот го изговара тој извик кој ќе биде на дофадна удалеченост зад примачот. Во раката на примачот палката може да биде предадена од долу нагоре и ова техника уште е позната како школски начин. При предавањето на палката, дланката е свртена назад кон предавачот, а палецот е одвен од другите прсти и свртена наназад кон предавачот, а палецот е одвен од другите прсти и насочен настрана. Ако некој од предавачите пред време ја започне трката, ист ќе биде прекинат. За ваквата грешка надпреварувачот добива опомена. И ако направи повторно грешка, се дисквалификува. Победник е оној тим кој прв ќе ја пренесе штафетната палка преку целната линија.